72 години од основањето на Националната универзитетска библиотека „Свети Климент Охридски“. Битолчани повеќе често пати знаат да ја наречат градска библиотека. Тоа навистина ни претставува на некој начин и чест, бидејќи ја чувствуваат како дел од градот. Токму за да го прославиме тој 72-годишен јубилеј, сакаме да направиме повеќе активности во библиотеката со кои што ќе ги вклучиме сите возрасни групи на корисници, така што, еве, започнуваме денес со проектот „Ние сме љубов“, на кој што ќе присуствувате и вие. Понатаму на 24-ти во петок следува промоцијата на проектот „Слушај музика, биди среќен“, втората фаза, на кој што учесници од сите возрасни категории, од најмлади до највозрасни, ќе имаат можност да се запознаат со разни видови на музика и ќе имаат можност дури и да танцуваат. Значи, во петок ќе биде промоцијата на проектот, меѓутоа, понатаму секоја среда во 15 часот ќе имаат можност сите граѓани, значи ова е можност да ги повикаме сите граѓани кои што сакаат да слушаат музика и да танцуваат на неа, да повелат во просториите на библиотеката, каде што инструктори од Step Up танцовиот клуб, танцовиот спортски клуб, ќе можат да ги учат нашите посетители на чекорите на најразлични видови танцови.